Кај мене нема. Ја 6 сатот сабајле станвам, се мијам на брзина, кафето го клавам и ми почнува на Канал 5 Здраво Македонија. Тие ми се ко фамилија, секој ден се јавувам кај нив, таму најпојќе ги гледат, најтешко се добива. И ми е ко предизвик. Одма му се јавувам со женските, ги чепкам. Аха, ги чепкам. И Милена, и Вера, и ова што е Цеце, што е тако мене во фризурата. Јас утро појќе имам, а не. Одма само ќе му речам: „Добро утро, гледачи од Битола“, ќе му речам, и тај одма ме знае, ми го знае гласот. „Добро утро, повелете, чичко Љубо“, ќе ми речи. Аха, ме позна, му велам. А со Роберт не се гимам. Со него не се гимам. Одма после тоа му се префрлам на ова другата, „Ја сакам Македонија“. „Ало“, му велам, само прашувам шо е темата, му, и одма му се надоврзвам, само ќе си кажам мое мислење шо ми е, и так, му се исклучувам, не ги ни гледам. И то, шо е со јавувањето, кој ќе му речат: „Господине, ве молам, стишајте го телевизорот.“ Ти одма знаеш дека тоа му е први јавувања, аматер е тој. Јас каде? Одма морев слушалка му зборам. После тоа почнуваат овие што се амбулантите. А, нив не ги гледам, да ти кажам, како не. То, на доктор Додик што не може да ти лечи, од телевизор ќе те лечи. Знам, тие се само запчиња да рекламират. Абе, сато колку е? Абе, ќе ми заврши „Добро утро, Македонио“, таму не се јави. Еве. Ало, „Добро утро, Македонио“. Шо е темата? Покасно се вклучив, шо е темата? Камерите на Safe City? Па, како не, јас од Битола ќе му ги решавам на скопјани проблемите. Сите соседи сака да ни ја украдат.